Пехчево може да здивне, бидејќи пожарот од вчера е ставен под контрола, изјави градоначалникот Александар Китански. По неколкудневните пожари што го зафати регионот на општина Пехчево, влатарот на село Негрево и во општина Пехчево, работите полека се стабилизираат. Пожарот е под контрола, се држат сите критични точки што беа, се набљудуваат, има 24 часовно дежурство и патрулирање на целата опожарена територија. Иако состојбата се движи на добро, Китански предупредува дека со пожарот никогаш не се знае. Сепак сме со резерва, времето е ипак топло, имавме пожари на подрачје каде што тлеат корења и не знаеме што може да се деси во наредниот период, така да ние сме на готов си и кажав, имаме 24 часовни дежурства, екипи на терен, ситуацијата се следи и не дај Боже пак да се повтори. Од друга страна, активен пожар денес има помеѓу пробиштипската села Зелени Град и Јамиште. На терен се пожарникарите, доброволци и жители од селата. Во Свети Николско состојбата со пожарите е во голема мера стабилизирана со последниот изгасен пожар кај селото Патетино.